Панихида за паднатите бурци жртви од граѓанската војна во Егејска Македонија организираше Сдруженијето Мирка Гинова од Штип. Настанот се одржа во црквата Свети Константин и Елена во населбата Балканска во Штип, а историски сеќавања сподели историчарот и директор на Основното општинско училиште Гоце Делчев, Зоран Митев. Во организација на Сдруженијето на портери на Македонски од Егејски дел Македонија Мирка Гинова, денеска го одбележуваат денот за паднатите борци и жртви од Егејска Македонија. Овој ден, овој настан, голем настан за Сдруженијето и за сите македонци кои што постојат. Овие македонци, овие борци се заденати во Егејски дел на Македонија, поготово околја Воденско село Пожарско. И затоа ние сме дужни, а манетиеме да го овој ден одбележиме. Вакви и слични активности Сдруженијето организира во текот на целата година за сеќавање на жртвите и паднатите борци, а на овој настан присуствува и Сдруженија од Кучани и Свети Николе. Покрај се тоа, Сдруженијето Мирка Гинова организира и многу други настани. Речи ми како што правиме повод напред Егејски вечери, организирање на многу места, ниса, речи ми во Егејско дел, во Пиринско дел на Македонија. Сдруженијето има голема активности преку целата година. На настанот свежо цвеќе положија градоначалникот и представници од Општина Штип, представници од политичка партија и представници од Сдруженијето на пензионери на Штип и Карбинци.